Секое насилство и она најмалото и навидум невидливото силно допринесува до пораст на насилното однесување кај сите категории на граѓани и до пораст на културата на негрижа и злоупотреба. Во организација на Комората на психолози на Македонија, прашањето за видливото и невидливото насилство ќе биде во фокусот на третите денови на психологијата како проблем кон кој треба да пристапат подеднакво сите релевантни институции. Во ова трето издание на деновите на психологија, психолозите кои што делуваат и работат во различни дејности од социјална заштита, здравство, приватна пракса, образование и така натаму, на различни начини преку работилници, преку предавања, дискусии и така натаму, ќе се обидат да зборуваат за насилството, односно да го опфатат делот што значи превенција и делување пред насилството да се случи, како да имаме поголема свест, како да го артикулираме насилството, да го дефинираме што значи насилството, но и да зборуваме за последиците од насилството, за тоа како може да му се помогне на некој ако е жртва на насилство. Во истражувањата направени над 2000 ученици од основното училиште на територија на град Скопје, резултатите даваат фрапантни бројки за тоа колку деца во оваа возраст секојдневно се жртви на насилство. Оно што го добивме како алармантен податок за мене е дека 50-тина од девојчињата и 50-тина од момчињата секојдневно се изложени на некој вид на насилство повеќе од 2 години. Тоа не мора да биде физичко насилство. Многу често невидливото насилство учениците не можат ни да го препознаат. Алармантни се податоци кои што децата самите ги наведуваат како вид на насилство, за кои што дури не беа наведени во прашалникот, а самите ги наведуваат дека постојат во училиштето како еден вид на закана или награда, односно казна, било чоколада, тоа е како казна треба да изедат кредата или пак магично столче, тоа е кога треба да седнат во ќош и да клечат практично замислувајќи дека седат на столче. Сега замислете како пример е тоа за останатите. Податоците од истражувањата покажуваат дека во најголем број учениците не се чувствуваат безбедно во училиштата, а 50% од испитаниците изјавиле дека не би се осмелиле јавно да проговорат доколку се жртви на насилство. Повеќе од 50% од нивните другарчиња сметаат дека не би пријавиле дека доколку тие се жртва на насилство, ниту пак 20% од наставниците. Тоа се податоци кои што навистина говорат дека ние многу треба да работиме не само со учениците, не само со наставниците, туку и со родителите. Во рамки на кампањата на денови на психологијата ќе бидат организирани низа на работилници кои ќе ги вклучат сите форми на насилство, меѓу кои сајбер насилството како најнова форма на насилство, каде што насилникот, охрабрен позади екранот, врши континуирана психолошка тортура врз жртвата.